Во следните минути ќе поразговарам со двајца матуранти кои што ни доаѓаат од Меѓународното средно училиште Нова. Здраво велам за Јана Чолаковска и Наум Антески. Добро ми дојдовте во емисијата. Вие добивте можност да студирате на престижни универзитети во светот. Јана, ти заминуваш на студии во Нью Йорк. Така. Наум, ти заминуваш на студии во Лондон. Ајде, кажете ми најпрво, што значи оваа можност за вас и зошто баш се одлучивте токму за овие универзитети и за овие дестинации кои што ги споменавме? Јас се одлучив за универзитетот Нью Йорк, бидејќи мислам дека академски најмногу ми пасува, најмногу ми лежи. Првите две години јас ќе студирам нешто поопшто, по liberal arts, тоа значи обштествени науки, јазик, пишување и така натаму. Првата година ќе поминам во Париз, а следните три години во градот Нью Йорк. И за мене ова е едно неверојатно искуство, бидејќи мислам дека ќе ми даде можност, нели, да видам што има надвор од Скопје, надвор од Македонија и, нели, академски меѓувреме да се издигнам. Така, зошто баш се одлучи за универзитетот во Лондон? Па, јас уште како мал сакам да живеам и да студирам во Англија, особено во Лондон. И овој универзитет, University College of London, е еден од најпрестижните, ако не и најпрестижниот во Лондон. И се разбира дека аплицирав јас таму, се надевав дека ќе ме примат и ме примија. Ајде малку за самата апликација, да ни го објасните самиот тој процес. Од кога започнаа подготовките? Па, подготовките започнуваат на почетокот на четврта година. Јас во октомври почнав да спремам мојата апликација за универзитетите во Англија. И, всушност, процедурата на аплицирање е пишување на personal statement, на личен есеј, така, во кој што ние ги скажуваме своите желби, своите досегашни достигнувања, зашто ние сакаме да студираме токму во тој универзитет и токму на таа област. И, исто така, тука факултетите ги земаат во обзир оценките, нашите достигнувања, но и воншколските активности. И како ние всушност сме се изградиле како индивидуа во општеството. Истиот процес беше и апликацијата во Америка. Јас се аплицирав на неколку универзитети и исто пишував personal statement или мотивацијско писмо. И мислам дека најмногу нив ги интересира да знаат дека не само сте академски настроени, не дека имате само одлични оценки, туку дека сте генерална вистинска индивидуа со слободна мисла и со своје мислење. И тоа најмногу се гледа по активнистите, нели, после училиште или спорт. Само сакаат да видат дека имате некаква континуирана работа и труд вложена во што е да работите, не е битно дали академски или воншколски. А колку училиштето Нова и самиот наставен кадар ви помогна и ве насочи кон вашата ева животна професионална определба? Мене, ме поддржа неверојатно, иако трудот за апликацијата и мотивацијата и самата работа беше, нели, моја, тие ми помогна, особено моите академски советници, во поглед на техничкиот дел од самата апликација, како треба, што, кога треба да се прати, документи кои треба да се соберат и така натаму. А моите наставници и професори од училиштето редовно ме инспирира, мислам, низ 4 години додека бев нивна ученичка. Како поминаа деновите во Нова? По што ќе ги паметите годините поминати? 4 години брза летна, или? Епа, јас бев само 2 години во Нова. Првите 2 години ги поминав во Државна гимназија, во гимназија во Орце Николов. И можам да кажам дека овие 2 години беа едно неверојатно искуство и беа одлични на академски план, но и се запознав многу добри пријатели и многу добри професори, кои всушност професорите ми стана пријатели. И Нема ги заборавам овие 2 години. Јана? Јас сум 4 години во Нова и на почетокот беше многу чудно за мене да се асимилирам, нели, од државниот сектор во приватниот сектор во образованието, но тоа дојде, мислам, таа транзиција беше многу лесна. Што е поразлично? Поразлично е, па не знам, начинот на учење, пристапот на ученикот кон професорот и обратно. И мислам дека пред се професорите гледаат нас да не биде удобно и ние да се чувствуваме добро во нивните часови за да, нели, да направиме некој добар академски успех. И последните 2 години и двајцата бевме дело од меѓународна матура и тоа беше многу едно академско
попредисвикувачко искуство, да речеме, кое што одзема голем дел од нашиот живот, но воопшто не го жалам јас. Мислам, тоа беше едно неверојатно академско искуство, кое што, за кое што научив многу работи, и особено за пишувањето и за историјата, што се тие области што мене ме интересираат. Ајде еден совет до сите идни матуранти кои што исто така сакаат да заминат на школување надвор од нашата земја, на некој престижен коледж. Што ги, што ќе им советувате? Што кажа Јана Преска, најбитно, освен академскиот аспект, да бидеш успешен на академски план, многу е важно и воншколските активности, тоа како учениците, матурантите да бидат, да допринесуваат до општеството на позитивен начин. Не само да се академски настроени, не само да се заинтересирани за светот, оценки, туку и да бидат дел од нивната заедница, нели, дали е тоа да бидат дел од Црвениот крст, или дали да работат со деца, или дали да работат со животни во зоолошката, да собираат материјали за рециклирање. Мислам, има спосе за секого. Да, активности, да. Каде што може да се вклучат. Од тука заминувате на вашата матурска церемонија, да, каде што требате свечено да ги земете дипломите, така? На свеченото доделување на дипломи. Јас нема да ве задржувам. Утре вечер славите матура. Дали е се подготвено? Се е подготвено. Се надеваме дека се ќе оди по плани, дека ќе си поминеме убаво. Добро, каде ќе ја прославите матурата, ако не е тајна? Ресторан Воденица, Мулино. Ќе бидете партнери за матура, или? Не, имаме посебни партнери. Јана, знаеш што ќе одблечеш? Знам, знам. Долга халина, што ја шија специјално за мене. Во една интересна боја, но нема да откривам премногу. Дори, јас ја посакам убаво да си поминете и ви благодарам секако за одвоеното време, за тоа што бевте наши гости во емисијата во недела попладне. Ви благодариме.